Во недела ќе биде ден во градот на џудото. Ќе организираме државно првенство во џудо во категорија за јуниори и јуниорки. Тоа ние го крстиме покрај државно првенство како едно јубилејно првенство државно у Кавадарци, 100-то државно, мислам, 100-та организација во градот Кавадарци на државни првенства. Затоа ни е крстено како манифестација ова државно првенство. Моментално ќе настапиме со 7 надпреварувачи. Во тие 7 надпреварувачи ни се избрани најдобрите, па очекуваме и 7 медаји. Исто така морам да кажам дека моментално во клубот имаме и други деца кои што веќе почнавме со работа со секција во Росоман, каде што имаме негде околу 60 до 70 членови во клубот, али бидејќи сме моментално се уште пресни и рано е за истите дечки да ги ставиме во надпреварувачки ритм. Во моментот па здраве очекуваме за до година да имаме доста надпреварувачи кај што ќе ги заменат и овие што ни се веќе во првата постава. Сите клубови што се членки на Џудо Федерацијата на Република Северна Македонија го пријавија, го потврди учеството на ова манифестација или речено државно првенство. Па очекувам дека ќе има негде околу 130 до 140 надпреварувачи. Во моментот сме, бидејќи имаме доста искуство од ова организација, 100-то јубилејно првенство, и организатори на балкански првенства, исто ќе го правиме на 2 борилишта, кај што се очекувам дека ќе завршиме доста брзо, негде 2 до 3 сата. Почетокот на првенството ќе биде во 11 часот. Свеченото отварање е поканен градоначалникот господинот Митко Јанчев, кој тој го потврди дека ќе дојде да го отвори првенството. Ова ќе биде изборно за јуниорска репрезентација. Моментално во Македонија, значи ова е прво државно првенство, а ние го нарековме манифестација само ради тоа што спомнав претходно дека ни е 100-то јубилејно и инаку исто понатаму ќе има други државни првенства како што за пионери, кадети, сениори, помлади пионери, така да исто така наредниот месец на мислам дека 23 април ќе има уште едно државно првенство во Кавадарци и на 8 мај трето државно првенство, да. За прошлата година, можам да кажам, во изминатата година, 2021 година, од клубот имавме негде околу 12-13 потенцијални кандидати за во репрезентацијата. Знаеме проблемот што го имавме со короната, тие првенства балкански, европски не се одржаа. Во недела уште за нас присуство во сала, мислам че биде без публика, се уште не е дозволено да има публика, освен што се надпреварувачите и членови на клубовите. Така да се очекуваме оваа година мерките да се отпуштат, па да почнеме децата да ги додат на повисоки надпревари. Еве во Србија веќе почнаа да се одржуваат меѓународни турнири. Очекувам дека ќе бидеме присутни и во Србија, ево очекуваме и тука да почне Бугарија, овие блиските земји, за да можеме децата да добиват повеќе искуство. Јас како член на извршен одбор, у договор со претседателот на Џудо Федерацијата господин Златко Трпановски се договоривме да извршниот одбор да го организираме со 2 недели порано, бидејќи требаше да се организира после 2 недели. Секој да биде, сета манифестација ќе биде во Кавадарци, па да биде присутен извршниот одбор овде во Кавадарци да видат како ќе тече и првенството, а и воедно имаме така да решаваме некои си точки што ги имаме, така да тоа ќе се одржи во салата на општина Кавадарци. Тука ни е, значи, господинот Сашко
представник на конзулатот од Маđarска и Љубен исто представник на конзулат на Црна Гора. Исто извршниот одбор ни се директорот на Борис Кидрич од Скопје, директорот на Витаминка е исто моментално и председател на Джудо Федерацијата и други членови, така да моментално со ова федерација, со ние како луѓе моментално доста работиме и одма се гледа на успехот. Уживајте во наjelitното фудбалско доживување Лига на шампиони на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.